Струјата од 1 јули ќе поевтини, изјави денеска министерот за економија Крешник Бектеши, елиминирајќи ги сите дилеми во јавноста во очекување на одлуката од страна на регулаторната комисија, која се очекува на крајот од месец јуни. Нема да продолжи мерката во делот на земјоделските производи, имајќи во предвид дека согласно податоците што ги имаме ние како Министерство за економија, повеќето од производите се и пониско од нивото на замрзнување кое сме го имале претходно. Ако во случај од денот кога нема да важи таа одлука за замрзнување, има злоупотреба од страна на трговците, ние у дневна база ја следиме ситуацијата и секако дека ќе следат различни мерки. Во однос на мерката за замрзнување на цените на овошјето и зеленчукот, која е на сила уште два дена, Бектеши изјави дека таа нема да продолжи, бидејќи цените на производите на пазарот се пониски од очекуваното. Јас можам од денеска да им кажам на граѓаните дека тие нема да плаќат поскапа струја. Кој ќе биде моделот, тоа сите заеднички ќе го дефинираме во склоп на енергетскиот совет. А граѓаните поголема цена од струјата од постоечката никако дека нема да плаќа за наредните 6 месеци, значи од 1 јули па до крајот на. Напоредно на сето ова, министерот очекува и намалување на инфлацијата под 10%. Очекуваме во јуни да имаме пониска инфлација од 10%, а секако да бидеме во склоп на тоа што е проектирано за целата година од страна на Министерството за финансии и Народната банка на Македонија.